Денеска се пушта употреба целосно реновираниот стационарен дел на клиниката за неврохирургија. Ова е практично за окружување на подобрувањето на инфраструктурните услови после минато годишното целосно реновирање на оделот за интензивна нега. Сега секоја соба ги задоволува највисоките стандарди, секоја има тоалет, мал број на кревети и детската соба посебно адаптирана за условите за децата кои што лежат со навистина тешки дијагнози и нивните мајки кои што секогаш ги тука придружуваат. Во периодот кој што следи, пристапуваме кон формирање на хибридна сала овде во рамките на клиниката, со што пациентите конечно тука ќе добиат здравствената услуга, нема да треба да се транспортира до клиниката за радиологија или за кардиологија. Ова е последователно веќе повеќе пати акт на реновирање на хирушките клиники, после реновирањето на клиниката за дигестивна хирургија, понатаму за пластична хирургија, делот со новата операциона сала на клиниката за торакална хирургија, веќе овој стар блок, каде еве, например, овде не е реновирано и повеќе од 40 години, заличува на навистина модерен објект, кој што нуди соодветни услови за третман и престој на пациентите, но и соодветни услови за работа на медицинскиот персонал. Би напоменал дека во следните две недели започнува и реконструкција на тоа што се нарекува заеднички простори овде на хирушките и на интерните клиники, најстарите делови, тоа се влезовите, коридорите, ургентниот центар и оној најстар дел на клиниката за интерни и болести, од каде што се движат пациентите и се упатуваат низ клиниките или амбулантите. Благодарам.